Сѐ поизвесно е дека новата учебна година од септември ќе стартува со физичко присуство. Работните групи на надлежните министерства ги привршуваат протоколите, а во меѓувреме останува да се следи епидемиолошката состојба и да се врши имунизација на просветните работници. Вакцинацијата не е задолжителна, па опфатот на вакцинирани наставници зависи од самите нив, како и од снабденоста на Министерството за здравство со вакцини, рече при вчерашната посета на Гостивар заменик министерот за образование Арафат Шабани и ги повика просветните работници да се пријават за вакцинација. Зависи од Министерството од здравство и како се снабдуваат со вакцините, но јас очекувам до почетокот на учебната училишна година, до 1 септември, дека сите наставници ќе имаат вакцина. И тоа зависи од свеста на населението и свеста на наставниците. Состојбата со коронавирусот е мирна, со мал број на нови случаи кои се спорадични, а болниците се ослободени од притисокот. Доколку сликата остане иста, сите ученици во септември ќе седнат во училишните клупи. Очекуваме и сите параметри ни наведуваат, не зависи од Министерството за образование, тоа од Комисијата за заразни болести, но ако оди со овој тренд моментално што имаме, ни дава поттик и мотивација, така што очекуваме од 1 септември да имаме настава со физичко присуство. Дај Боже да немаме некој друг пик, па да ги поремети сите планирани активности. Министерот за здравство Венко Филипче изјави дека протоколите кои се изработуваат предвидуваат физичко присуство на сите деца во наставата. Опфатени се мерки како дезинфекција, често проветрување на училниците, да нема мешање на класовите и друго. Според најавите, целосните протоколи ќе бидат завршени за две недели.